Поради стабилната епидемиолошка состојба во државата и малиот број на новозаразени, починати и хоспитализирани лица, Комисијата за заразни болести предложи нови олабавување на рестриктивните мерки. Од среда да се укине полицискиот час, но да се укине и ограничувањето од максимум 100 гости на свадби и прослави. Ке се дозволи организирање на настани, концерти и забави во клубовите и локалите само на отворено, со капацитет до максимум 50% од капацитетот на објектот и не повеќе од 1000 лица. Ваквите олабавувања, доколку ги усвои владата на владина седница, би требало да важат од среда 16. јуни. Инаку во Кочани има само 4 активни случаи на COVID-19, а во изминатите неколку дена нема регистрирано нови позитивни случаи.